Radio Kavadarci, emisija posvetena na našite iselenici vo Turcija. Повторно сум во градот Ајдин, во Турција, 1200 километри далеко од дома. Тогаш, зошто сум како дома? Зошто и покрај тоа што сум не само во друг град, туку и во друга држава, јас чинам дека и тука ме грее истото сонце, го дишам истиот воздух, зборувам македонски, дури и го слушам истото радио. Се прашувам, што е тоа што ме поврзува со овие луѓе овде? Што ни е заедничко? Што е тоа што ме тера одново и одново да се враќам тука? Во емисијата која носи наслов «Каменот си тежи на местото». Може некако да му многу боли.
Ајдин, Турција. За мене еден од најубавите градови. Само што пристигнав и зачекорив во еден неверојатно убав хотел во центарот на градот, кога ме преплави море од емоции и насмевки на драги лица, моите домакини Серкан и Оске Ондар, кои мислам дека едвам чекаа топло на македонски да ми речат добре дојде, но и да ве поздрават сите вас. Поздрав до сите во Македонија. Поздрав до слушателите на Радио Хавадаси. Поздрав до села Македонија. Ве сакам. Ги впивам убавините од моето обкружување, а од некаде се шири мирис на македонско јадење. Се упатувам веднаш по кујната. И не знам зошто воопшто не се зачудив кога слушнав добре дојде повторно на македонски. Си велам, па кој друг, ако не готвачи по потекло од Македонија? Хајретин и Ајнур Капларови Кучкови сега Башоглу ги гледам прв пат, а како да се знаеме со години. Нивната топла преградка ме натера веднаш да седнам и поразговарам со нив. Мајка ми и татко ми са од Неготино, село Корешница. Од таде са дојдено у 55-та година. Татко ми бил 28 години, мајка ми била 23 години, кога си дошел у Турско. Татко ми таму у Југославија бил војник Субај, а Агаба и Ненушката рекле, ние у Турско сакаме да дојме, таму сите удеја си дошле и они сосни. Ги прашувам, знаеле ли нивните родители каде доаѓаат, што ке најдат, што биле тогаш, а што потоа? Не. Излажиле. Не, излажиле. Ка излажиле си дошле, Ајна, у 55-та година. Бабо и таму у Македонија ка бил, учител бил. А удеја? По нивијата прашал. Бубекот сам паѓа. Им рекле, многу пари у Турско. И рекле у Турско, многу пари. Ни език зна. Бубек, дрво, големо дрво, едното дрво не можеш у една ден, у два дена да го зубериш. Така и излажире таму. Вела дека дома зборуваат како и со мене, на македонски. Да, македонски лафен дома. Турско хич, само македонско, а ка работиме турско. Што им раскажувале родителите? Каков им бил животот? Што имале во родниот крај? Таму животот многу хубаво ни беше, беле. А се имахме, беле. Овце имахме, земја имахме. Вечерта ја завршуваме собрани во еден голем двор, каде се пеа македонски песни, се игра македонски ора и се зборуваше македонски. Нафие Алчева, сега Оздемир, Макбуле Ваковска Гјулчан и младиот Атаканджан, јас си го викам знаменосец, затоа што не може да помине ни едно оро, а да не го развее напред македонското знаме. Ги прашувам, од каде се дојдени? Таму ли се родени? На што се сеќаваат? Биле ли во Македонија? Сакаат ли да ја видат? Од Корешница. Две сестри, брат ми, таму родени. Ние тук се дојдели, јас се родила. Како го научи ти македонскиот јазик? Ама, они лафаја да таму турски не знае они. Не знаат турски, од не се научиме. Ти имаш ли отидено во Македонија? Немам отидено. Синот оде од Синот, Сирана иде. Ама сакаме да идеме, да го видиме тоа дека се родиле, дека живееле. Твоите деца и тие знаат македонски? А, моите мјачето знаат, дека повеќе повеќе знаат. Та мощни лафе. Он сега песни пее, пише, уче, се знае. Ја одисон сум родена, а понто Корешница си отидоваме. И оттада на Туркија си отидоваме, 13 години беше, кога си отидоваме. Вала, мајка ми многу се каше. Брат имаше тука, мајка имаше тука. Многу пискаше, многу се каше. Татко ме иш не кеше. Татко ме патот да беше отвора, назад ка се вода. На што се сеќаваш таму? Си била 13 години. 13 години. На куќата, на дворот. На куќата, нива имаме. Морозка на губава имаме. Ке кршам до долиња, до дучиња. Ке печам, викам у Туркија, не нагодјам во квеја. Сега е во. Босан чува. А помбава, татко ми го продаде на коренот. Сиди дома тука. Табе, таму е многу убаво. Таму сум родена. Таму многу сакам. Имаш ли отидено таму? Хич немам отидено. Со Стургаје се каже да идеме. Късмет не се сторе, не дојдо. Ама многу сакам. Твоите деца зборуваат македонски? Е, се учат од нас, моите деца. Прашат. Голмот си многу амереклија. Умира за Македонија на жената му и вере. Ако се отделам на пензија, ја ќе се одам таму. Си збореме, се смееме, го сакаме тоа таму, таби, таму сме родени ние. Кај ќе видиме некој го Македонија видуваме. Јас сум Атаканджан, 24 години, тука сум роден. Мој дедо и бабата
Селени си од Македонија. Си бил ли во Македонија? Не. Сакаш ли во Македонија? Сакав, многу сакав. Слушам тај шума, шумите, буките. Слушам тај шума, шумите, буките. Слушам тај шума, шумите. Плача за војвода, така бидано. Слушам тај шума, шумите. Плача за војвода, така бидано. Коњи да не тропате, не тропате. Со коњи да не тропате, со пушки да не фрлате, не фрлате. Да не чуе мајка ми, ти не праша за мене, аман за мене. Да не чуе мајка ми, ти не праша за мене, аман за мене. Каде син ми Костадин, Костадин? Каде син ми Костадин, Костадин војвода, така бидано? Каде син ми Костадин, Костадин војвода, така бидано? Мајко, жена, о жена, си ти се, мајко, жена, о жена, си ти се, мајко, жена, за една Македонка поробена. Си ти се, мајко, жена, за една Македонка. Не знам дали ги спомнав моите омилени јадења, но знам дека следното утро од вештите раце на моите пријатели за појадок имаше едно од нив. Пшијата, од мајка ми се научи именија. Многу од Македонија, многу јаде знаеме, јане правиме, моите домакинка праа, јазе правам.
после вкусниот појадок, посакав да прошетам низ центарот на Ајдин, да се изнагледам по не знам кој пат на тие убавини, од кои не можеш да го тргнеш погледот, а се околу те мами да застанеш, да видиш, да влезеш, да пробаш, затоа што нема што нема. Но, најмногу од се, сакав да си седнам покрај улица и да се напијам чај, каков што само тие знаат да направат и од кој никогаш не ми е доста. И тогаш... Ех, што не можев да си го видам изразот на лицето, кога од една продавница едно младо момче ми вели. Как сварнели се? Поздрав, до радио Кавадарци. Дедам е од Кавадарци. Дојде време да се прошетам и низ моето милено Чештепе, пред градје на Ајдин, во кое живеат повеќето од иселениците од Македонија. Минувам низ тесните сокаци, гледам како жените си се собрале пред порта и си зборуваат, а мажите како по обичај собрани во чајџилниците, некои си играат карти, некои табла, си разговараат, си пијат чај, кафе. Ги поздравувам со мерхаба, здраво по македонски, а тие мене добре дојде. Како си? Кога дојде? Си велам, тука и да сакаш да научиш турски не можеш, затоа што сите зборуваат македонски. Првиот градоначелник на поранешната општина Чештепе, Али Ејупов Мустафов Вардарли, Кенан Балканов Балкан, Кемал Фетауф Банушев Зейтин, Ешреф Джулер Абзов и Мустафа Чемов Акјус ми ги раскажаа своите животни приказни. 1957 година сме иселени за Турска. Сме дојдени од Екирда у Чорло. По 5 години сме живели у Чорло, после сме дојдени у Ајдин. Сум жена, 3 дечиња. А зошто сте се преселиле од Македонија во Турција? Ај, стоги старите, наши таткови, они се дошле, фамилијата се поделени 1924 година од Македонија, од Тиквишијата, има многу народ се преселиле за Турска, после фамилијата се поделиле и напокон за да се сдружат фамилијата, па 1954 па почнале да се идат од Македонија за Турска. Ние не сме криви оти мали, јас донесен 10-11 години дете. Мене татко ми, мајка ми донеле. Тие први што дошле, може да е грешиле, а втори што е дошле, па ново грешиле. Нашите, мојата фамилијата, што е татко, мајка, дедо, баба, 56-та се иселени од село Корешница, де Мирка бил поразано село. И после јас сум 65-та, па тука роден. Јас си дојд 57-та година од дом Лениса. Јака си дојд 24 години. И после ти беше ли криво што дојде тука? Морамо да си дојдем, си дојдам, межемо. Основно школу го заврши у Тремник, трети клас гимназија у Долни Дисан. И 55-та година ние сме иселени тука. Зошто сте се иселили тука? Нашата рода повише тука била. Да би сум знал дека е вака, не сум дошол никој пат тука. Али не сум дал. Некои во Македонија биле и неколку пати, некои ниту еднаш. Првен пат кога отидам многу, не може да се држам. И многу писка, многу ми беше жално. Се го видо селото, се го видо родно место, се ја видо земјата, се ја видо дека со роден куќата. И тамо кога отиде, дај реко пушта да ја видам, крастата да ја видам, село Корешница да го видам, Вардар да го видам, дедо бил кораб, дика бил кораб. И јас само мене, ако ме питаш, ја 5 пати ја бутиден за Македонија, пола Македонија ме е ишетана, ми интересира мене, јас сум па професијата ми е мене историја. И тоа па още по мерек фрли и още по стражам, читам, пеам, гледам. И ние навистина ти верам, воак не е како збор, само да го кажам, туку ние Македонија се ја сакаме. Си бил ли во Македонија? Да си ја видиш куќата? Па сум бил, може би 20 пати сум бил. Имаш ли отидено во Македонија? Нямам отидено. Јас е у Корешница, каживе, учителот ми беше виден. И жена му Слободанка. Таа бе први пат у Македонија нагој се, си најдо у Кавадарце, у Турцкото махало, учителот си го видо, и мајка му беше жива, и учителка ми Слободанка. Е тоги многу се зарадува, шо и најдо, па шо се видо, и мало у векот ден, па да се сдружиме, да се видиме. За тоа нешто многу се благодарани.
не можа да ја сокрија тагата во очите, некој за времето кое го живееле во родниот крај, некој пак по она што го имале нивните родители, баби, дедовци. Фуба беше, не беше лош. Фуба во сусите си поминееме. А ја таму и служи војска. 2 години во Белград војска прави. Што работеше таму додека беше? Дошница, дали ја знаеш Дошница, централата. Таму работе у тунелите, у црна централата Варја, таму работе, у Трстеник работе, у Дубровор работе. Да вршиме и тука си дојдоме. Мали бееме, со тие приказки сме растеле, пораснаваме со тие приказки. Вардар, Нивјата, селото, Уриготено, па Нагород, Пелеванте, не знам што такви е. Било ли криво на твоите родители што дошле тука во Турција? Сега века. Раскажували за родниот крај? Гостинка имаме, тетката може да биде, тетинката може да биде, или пак некој комшика. Мајка ми беле, вика сестро, вика 20 години каа сме дојдени, ваа година, вика 20-та година неја каа сме иселели. И сега мислам ја, 20 години, тоа шо праве, викам, 76-та година праве. Ја колку сум роден, 65-та, 9 години сум бил, тоа ко памтам. И муабет си прават они. Вика, нивијата, вика, таму вака си работееме, дупици имале, јакнија, кози, така, натаму, земјодел си биле. Македонскиот јазик, македонските песни, ора, македонските обичај, за нив се непроценливо богатство. Сега ние вие јазикот, како помлади, старите наши, од ние си изнаучиме ние. Баба, дедо, мајка, тато, тетка, тетинка, така натаму, они се македонски муабеси првија и ние околу ние ни растееме и оттаму знаеме. И уште по-ногу почнаваме да го изучуваме. Песни слушаме, например, па вие 6-7-8 години, па Радио Кавадар си слушам. Домало македонски си лафне ние, турски не знаат старте, детство сите понашена по-македонски. Оти се ја сакаме много Македонија, старото македонски сваби си правиме, сумети си правиме и со свирачи и хората и песните си и тереме по наше, по македонски. Не го изгубуваме ни езикот, културата. Твоите деца знаат ли македонски? Знаат. Биле ли по македонски? Сега мислиме да ходим заедно. Колку само не познаваат, колку знаат за Македонија и македонскиот народ, што имам чувство дека всушност тие го ценат многу повеќе тоа што ние го имаме во Македонија од нас кои живееме по неа. Ние се ја сакаме Македонија. Македонија е народот многу е културен и питом народ. Ние тие живот го сакаме. Ма Република Македонија, животот поинако нешто ку гледа, по-весел ку гледа, работа, работа, веселе, да се веселат, се веселат, прошетки, прошетки. И мене поми се свиѓа тие живот. Музиката, јаденијата, културата, однесувањето, мене ме интересно. Најтешко им паѓа, па дури не се срамати да заплачат кога ги прашувам дали кога сега би можеле, би живееле во Македонија. Бо, одлично ти кажувам, озбилно ти кажувам, јас, мене ме ја мислата, дај Боже да се живеам ја во Македонија. Е, за мене, ако питаш, јас право сакам да се купам земјичка и кутјушка, колку шо ме е векот животот, да се поживеам во Македонија. А па и мислам, и на деца им кажувам, па ако се починам и тамо, и да ти си останам. Толку не е мила Македонија. Бе, нагој се, еден другар ми испраќа и ми веле со здравје да сојаш. Не, реко, ја за мршта вода за Турска, ама душта ми е во Македонија, да знаете, реко. И затоа ние ни горе за Македонија, срце ни горе. Евете, така. Исто така и нашот народ е горе за Македонија, право да ви кажем. Ilja da 900
Kočena je broletka, 48-ta. Станувам пред една куќа, на два спрата, со сина порта. Ја отворам, влегувам и го гледам мојот двор, ист како што го остави флани. На еден крај се вее македонското знаме, подлозницата на трапезата поставено моето омилено јадење, а оттаму некаде се слуша радио Кавадарци. Кај мајка Нафје и татко Кемал, кај Дилек и Ефкан, Капларови, Алчеви, сега Оздемир, ме пречекуваат како керка, сестра, а очите на секој од нив насолзени, ем од радост, ем од тага. И после толку години, жалат по Македонија. Ја прашува мајка Нафје, зошто? Чунки Македонија ја за отеа сакам, чунки тамо со родена, тамо ми е земјата, ние овдеа седеме, овдеа живееме, а умот не е во Македонија. Овдеја сум жена, деца пет имам, стварно ај неколку нас македонски зборуват. Ние македонското не го изгубиме и нема за да го изгубиме, тоа е ти окажам, бееме, си дојдоваме од тадан, ама што си дојдоваме? Зошто си дојдоваме? Много мали бееме, ништо не сме знаеле, кај си дојдоваме од тадан, мајка ме много пискаше, када наносиш на човекот му века, не беше татко мене, на мајка ми веќе човек, татко умрало Скопје. Татко ми хич не го знам, татко не реко хич, една мајка ја има. Мајка ми каже, дом 5 години бе има тада, мајка ми тракторта согази и без мајка остана. И повторно сакам да ја слушам како раскажува за времето кога дошла тука. Рашета, драмони, прашалки, лизгари, копачалници, каде ходиме, ние чиниме овде, ќе ни дадат земја да работиме. Ебе ти твоите земја каде оставуваш? Шо си идиш од тата? Си остави и ми си дојдоме. Два дни, три дни седееме тамо, ајде не рекуа, ќе ходите на работа. Јас бе 13 години. Во еден камион на качија, на однесува на нивата. Едни дрзи дражелиња, едни чапи прашалки големи, тешки. Не може да дигнам чапата да чапам. Не можам да прашам, брат мене може да лати и он, сал се веле во шо ќе бидува. Отсидуј дома овде, оти имаме крава и воло имаме црна,
Сега да со дома тамо да и пасам таквота, наважи шентов денамо да бидам. Ја му се пулам и пискам садеѓе. Шо сакаш да кажеш му велам? Ја да веле овдеја некио, ја сакам да се водиме у нашто. Си дојдоме од нивата на мајке ми и кажува, мајко велам вака и вака писка, шо да правиме чело? Си дојдоме. Кај се дојдоме тука дома у Ајдин се дејме. Дојде човокот вота да видува на мајка ми тетката и веле, тетко шо е воа? Еми чедо овдеја така е, овдеја вота е со спари. Е брашното ми, брашто е со спари. Е дрвата човокот вика по турски, лафе дрва се продава, да тетко шо е воа? Е дрва се продава. Шо си дојдоме името пусто да ни остане? Овдеја се е со таквото, ама нашо каа беме. Граот од дома, слънотокот од дома, лекето од дома, оризот од дома. Еден шекер го купуваме, една сола купуваме. Мрсто од дома. Си дојдоме овдеја, куќа немаме. Место си купиме, куќи ќе правиме. Плитари, земја копаме, плитари правиме, куќи ќе зидаме. Сужо што пари неаме. Одиме на чапа, на таква прашеме бубеќ. Колку спечалиме, дојдоме, си направиме една куќа. Ама кашо сакаш слободно да јадиш, да пиш, девам се подкусено ќе биде. Вели дека во Турција секаде има македонци. Сите македонци овде и у Стамбул многу има, и у Измир многу има, у Туркија секаде има македонци. И наму у црните бели има, дека што курдевите. Ми раскажа и за дружбите со жените од малото. Се збираме со Балто, тука има една царница, се зборуваме, се лапиме, се смееме, ќе ме викнат, абонафо, хајде, ела вамо нешто да не кажеш, ја ќе се праправам нешто, ќе им кажам. Они се смеат, живот не е така, ама Македонија не можеме за да оставиме, додошто ќе умреме. Па на десна мој ќе оставам, па они нека водат, нека се идат. Една од многуте тажни судбини која сакам да ја споделам со вас е и она на Мукадес Демиркапио Демиркапија, која, кога ја прашав кога е родена, ми вели... Јас сеја кога се родена, не знам. Сеја дедом, мидиште Мустафа Белјка, он поголем знае. Кога се родена, ја не, у нашто го вика, не Ѓурѓиде, тие заман, Бахар заман. Тоги се родена, како живееме, го бамо си живееме, си имаме 5 гроша пари, 5-6 дунуми невја, Валова, кози имаме на кои се ни и птални на првија, некоја не треба планина да јадат. Такви работи, напон да јас. Татко ми првен хаскер изходи, колку ходеа таму, и 2 години или година или 3 или таму така ходеа. Напон татко ми заврши хаскер, но кот викаха пазава коде на вежба. А он малце раца збеш. Ама вика, да не идам, таму имаше председател го викаха, беѓе бејзат. Вие не го знаете, напокон сме израдјани вие. Мојка нумам иќе бејзат, ако бејзат да ходам, зимо е баш. Пред јел беш, јад јел беш. Е, че ходиш со сак. У Бистранци имаше двојца, корешат се еден тројца, оти доха. Као ти доха, он таби дранаца со ти беше, право го нарегнало с нахањт. Колку излежал, како излежал, ја не ќе овако траца сфазла. Не кажаха, татко му беше, не му беше хас татко, очо му беше. Веле тамо да му го закупи, да го не го сакам, ама да рекол, Евдеја, ја ти го донеси мене мајке, ме не чеше си дојде, веле, ако е жив. Татка ти веќе ќе остане у Кабурте, ние си дојме у Турско. Турско ќе има некој рок. Ево, тоги веќе, ние, таме јас мала му мажија, таму му мажија мала. Ох, колку, ала, Господ ми даде 2 дичиња, татка ми таму остана. Седом, ана, мајка ме вазана у пензија. Иде ваха, утине се у мажи. Мене ме мажија мала, од кама мажија мене мала. Деа си дојдоме у Турску, еве живееме, хара не е животот, навелам не сме. Ја не си изработија си, у пензија си зема, тоа у пензијата и дара се прави. Колку имаше јајме, колку нема на јајме. Татке веќе што да ти кажу. Тешко ли ви беше тука? Е, прва зордук тргнаме, сега не. Сега секој ше има куќа. Знаат ли македонски деца? Знаат. Ми знаат македонски, јас знаете, имаха деа се израдјани, се научија македонски. Добра, ведер... те прашаа ли дали сакаш ти во Турција да одиш? Првен кога си дошле, преко 30 години, 25 пред нас тие шо биле, се издедо имаха крабилно, го јакан едни, не си сакат. Која мајка ја отишла, која ќерка ја отишла на Туркија. Толку спомени носи во себе кои како камени тежат на душата и не може да ги заборави, но вели од судбината не се бега. Но ме да даме пари, рејсима од Неготино за Кавадарци да јадиш. Ох, е толку неаме пари. Тренот го платим, па не е много далеко, млади сме. Ја трам, изолвам и свекрам, Ана имам ја 2 деца,
едното 2,5 години го донесо голямата черка, се го отдете ще иде, он беше айде, бирбочок яш. А нака че има рейсот и да даваме пари да платиме частура тамо, ние пешки. Си едното даде девойчиня и вака ваши девчиня. Викат, бабо, бабо, шо хубава черка имаш, ти си гърбава, ма черка ти хубава, ня. Това ще го разбирате. Това се неща разбирате. Поверя, моите сухара ми вика. Дели, когато за застане му репат, дете се дичу, имаш у бабо пия. Ти се даме. Между кавадързи, между го... Се фуциваме пешки. Со срън на метнати, нека. Така ми тури е там. Сега вие с кой как шо сака, ама... Това не се заборава. Не го заборам никой едно. Млечето не се заборава. Го янаме возот, не я даме. Го янаме, че ой ми ще даме. Су оставаме от вие от Македонија, целујето има на Турцко. Тешко е што после тоа барем еднаш го нема видено своето родно огниште, од кое за секогаш заминала. Децата викат сега да мој шана, не иди име шо ќе ви име. Вие са родени дружите, дие? Не го знати че. Ама да идат, јас со не идем, воја е нашето. А воја малото ќе го жувам на големото дете, машкото дете отиди за 5 дена. Има само одна така својка, кумшија за агитица хит. Вика, деде ми рече да го најдеш нашето двор. И сега ја вика, не, не, ода, мама, не знам кој е ваш, кој е на Абдула деде, кој е на Джулфи де нене. И тамо ти е наша своја, своја кумшија не беше. Вика, вие на Джулфи де нене, вие на Абдула деде, јакан бејам. Нене, вика, много убав двор се имале. Шо убави кучи текана и направили, вика, шо убава бача, вика, много китки. Чао да намека беше пискал. А колку само сака да си го види родниот крај? Сакаме, не сме вредни. А се, кој нече да си го видиме млечите? Пилите шо сака да си идеме млечите? Лосовичките си доа да неја вема катички нисо. На нино ме млечат, кој си го нече? Сака, баба, како ќе да? Кој нече да си оде да го видам, ама шара нема. Сака, кој нече да си го видам, че не си ме млечат? Ај сега ти, биде вдеја, че нечеш ли там? Спешаш па да си го ищи твой роден край. Ne meseci.
за која се гордеам со овие луѓе, не е само нивната љубов кон се македонско, туку и тоа што даваат се од себе да ги зачуваат македонскиот јазик, традиција и обичај, со голема љубов кон македонските песни и ора. А за тоа, најголемо признание треба да му се даде на македонското културно-уметничко друштво Чештепе, на кое му припаѓам и јас, како домакин водител на музичката манифестација која ја организираат секоја година со гости од македонската музичка естрада и фолклорни ансамбли. Немам зборови да го опишам чувството кога заедно со Евка Нефекан, еден од најголемите ентузијасти со македонско потекло, стојам на сцената пред илјадници луѓе, кои со душа чекаат преку песните и ората, барем за малку, да се вратат во родниот крај. Друштвото пред 10 години го отвораме, ама пред 18 години кога бееме Чештепе мал општина, фестивалот тогаш почнал. После моја генерација и постарте што се Евкан, еве идат од Македонија сите тука, правиме фестивал, ама они имаат друштво, ние оте да не имаме Чештепе друштво. Може ли да отвориме друштво? Може. Јас, Мустафа, Али, Тургај, Ирфан, Адем и Ајхан, заедно и Кенан Балкан и Илхан Балкан. Пред 10 години, во 20 јуни, го отвораме друштвото, ама пред тоа со општината правиме фестивалот, ама еве 10 години, секоја година ние правиме преку друштвото, ама па не помогнува општината, сега од Ајден што е ФЛР Беледијеси, пред тоа беше Бујукшеир Беледијеси, голем град Бујукшеир, тоа значува, и ваа година со ФЛР Беледијеси го правиме општината, па имам малку што помагат спонсорите, Сонив. Мислиме па од Кавадар се да доаѓа друштвото, со они да се познаеме и со они да направиме убавен фестивал, да доаѓа да не бидат гости. Да, кавадарчани од година тука во Ајди. Да, само здравје, само здравје. 2008 година друштвото кога се формираше, ние беме наво 10-15 души, заедно друштвото треба да го формираме, ваа културата во старите раз шо неа, устанатата. Јазикот, песните, така натаму, вие треба да живеат и на десно треба да им усаиме нешто. За нивната гостопримливост надалеку се слуша и никој од македонската естрада не го крие задоволството кога ќе добие покана токму од ова друштва. Некој од нив се Јордан Митев, Татијана Стефановска и Гоце Пејак. Да ги поздравам слушателите на Радио Кавадарци во Турција. Тоа е нешто кое што треба човек лично да го доживее, иако тие веќе се надвор од својата земја, својата традиција, таму кај што живеат, не ја забораваат, ја носат својата традиција, ја носат својата песна. Една убава македонска атмосфера, една топлина. Убаво е чувството кога се гледа дека со нас ги пеат македонските песни. Чувството тука да се биде меѓу нашинци, секогаш убаво пречекани, емоциите се гледаат на нивните лица. Можам да кажам само најпофални зборови за нив, за нивниот патриотизам кон нашата Македонија. Пречекот од нивна страна е безпрекорен, луѓето се трудат, се се околу нас. Голем поздрав до сите наши сонародници овде и како и до нашите во Македонија, што слушате мисијата и сега ни целиот свет. Ви благодарам, драги луѓе, мои пријатели, што бевте дел од оваа емисија. Ви благодарам на сите кои живеете таму. Ви благодарам што, ако некогаш ја изгубам, знам каде да ја барам македонштината. Стара Македонија, не е сега ново отворена. Шо е, солно шо е, било на Македонија најголем град. Не смеј да дајте и нема да давате Македонија.
никој Македонија не може да смене и нема да се смене. Македонија си е Македонија. Од кога на вака се варна Македонија? Од цел свет кога се знае Македонија, Македонија си е. Ние кога сме дојдени, 55 години, огул, а знаеме Македонија, па Македонија ќе биде, Северна Македонија нема да биде. Македонија се е Македонија. Слушавте емисијата «Каменот си тежи на местото», посветена на македонците со муслиманска вероисповед и турско население со корени од Македонија и селени во Турција. Уредник Трајанка Митрова. Техничка реализација Стојан Соколов. Продукција Радио Кавадарци.